Биловска, предходно минатата недела имаше обвинување дека рочиштото има маратонско трајање. Има ли денеска реакција на оваа тема? Да, Наташа, по обвинувањата на адвокатите и посочувања од некои невладини комитети, денеска судијата Добрила Кацарска така и го почна судскиот процес, што им читаше предмет од европската пракса и им посочуваше како треба да бидат запазени елементите според европските закони, кои што подоцна, доколку не се запазени така, тоа е судењето во разумен рок, би завршиле во судот во Страсбур. Во секоја прилика во која што адвокатите или обвинетите прашуваа едни исти прашања со цел да добијат некаков одговор, Кацарска им го повторуваше истото дека нема маратонски судења поради тоа што така одлучува судот. Туку тоа, вината за тоа треба да се бара и кај обвинетите и нивните клиенти. Меѓутоа, малку подолу за ова ќе ја слушнеме и обвинителката Вилма Русковска. Само да напоменам дека судењето кое што почна утрово во 10 часот се уште е во тек, на дневен ред е третиот сведок, откако предходно завршија двајца, еден полицаец Ангеловски и вработена во собраниските служби. Митко Чавков дал наредба како шеф на Бирото за јавна безбедност да бидат одземени хардисковите со видео снимките од собранието, кои што тогаш се наоѓале во мониторинг салата во собранието. Таа наредба усно стигнала преку Горан Ѓошевски, шефот на собраниското обезбедување, кој што ја дал преку телефон на вработената во пријавница во собранија, која што практично и денеска беше сведок. Со тие хардискови ги земале Сашо Марковски и Оливер Радулов, како што посочи сведокот, кои што е најавиле дека ќе влезат во таа мониторинг сала со цел да направат проценка за евакуација. Таа го послушала Ѓошевски за наредбата, иако немало ништо писмено одобрение за тоа, меѓутоа вели го почитувала неговиот авторитет и во тие моменти дозволила и ја отклучила вратата. Инаку, обвинителката Вилма Русковска, како што напомена, вели исти ставови со судиката Добрила Кацарска, дека не се работи за маратонски рочишта, туку за судења во кои што се внимава да се испочитува разумен рок. Исто така, Рисковска во изјава за медиумите сподели и дека се уште трае предистрагата за да се пронајдат нарачателите и верува дека ќе бидат пронајдени, но спомена и дека Никола Груевски, кој што од некои страни беше посочуван во овој предмет, нема да биде сведок, бидејќи тој не бил во Македонија на 27 април. Да ја слушнеме незината изјава. Со оглед на обемноста на предметот и обемноста на доказниот материјал, сметам дека тогаш имаше приговори дека многу долго трае постапката. Не е точно дека трае 13 часа. Вие го следите, да, судењето, така знаете дека има и долги и големи паузи. И сметам дека со ништо не е нарушено правото на одбрана на обвинетите. Па јас ако сметав дека треба да биде повикан, ќе го повикав. Јас не сметам, пошто реално не ни беше во државата тој ден, така да апсолутно не сметав дека треба да биде повикан од страна на обвинителството. А на кои околности ќе го испитува одбраната, ќе видиме. Наташа, да те дополнам во најавата, ќе извадам и дел од сведочењето на Ангеловски, кој што напомена дека и пратеникот Владко Ѓорчев бил дел од живиот штит на кој што ги бране, кој што ја бранеле безбедноста на пратениците на 27 април, а
помагал и обвинетиот Оливер Поповски и Мунир Пепич во неговото изнесување од собранието, бидејќи тој после села практично и беше еден од најтешко повредените во собранието. На излегување пред да сведочи третиот сведок, Игор Јук се пожали дека тој и Вилијам Михајловски се единствените кои што не добивале храна во судница овде, но Кацарска им порача дека храната што се носи од надвор нема да биде дозволена и да им се даде на обвинетите заради безбедност, туку само она која што ја испраќаат од затворот. Да, Биловска со детали за судењето за крвавиот четврток во собранието.